stay here and I'll turn it back around. Give me a reason to stay here and I'll turn it back around. Said I don't wanna leave you lonely. You gotta make me change my mind. Baby, I got your number. Oh, I know that you get mine. You know that I called you. I called too many times. You can call me, baby. You can call me anytime. You got to call me. You want me to stay here? And I'll turn it back around. Give one reason to stay here. And I'll turn it back around. Said I don't wanna leave you lonely. You gotta make me change my mind. I don't want no one to squeeze me. They might take away my life. Take away my life. I just want someone to hold me, oh, and rock me through the night. Морам да кажам дека вообичаено оваа емисија Клупин, емисиите ги гледам од дома и знам дека убаво звучи, меѓутоа вака кога е во живо човек навистина уште поубава атмосферата и помокно делуваат сите овие музички нумери. Благодариме и на Филип Стевановски квартет што се денеска заедно со нас, а секако и на Боби Мојсовски кој што е наш денешен гостин. Боби, здраво. Здраво, здраво. Прво поздрав до сите гледачи на нашата телевизија, на оваа емисија. И најголема благодарност до бендот кој одлично ја свира ова нумера. Ова беше без проба, морам да кажам. Па,
Ова беше без проба и наистина звучеше прекрасно, фантастично. Много мокна, много убава. Супер, ајде Боби да слушнаме нешто за тебе. Дојден си со цел да промовираш спот, но пред тоа ќе ни кажеш нешто за тебе. Да потенцираме дека 5 години се бавиш со музика. Така. Значи, ете, професионално со музиката се немавам 5 години. Пред 5 години ми се јави, да кажам, желбата да свирам електрична гитара. Веднаш потоа го оформивме од прв бенд, кој беше рок бенд. Свиревме музика од Whitesnake, AC/DC, Guns N' Roses. Потоа се пријавив на шоуто Мојка Талент со Драган Вучик, каде завршив второ место, бе вице шампион. Веднаш после шоуто, ете, тоа ми беше, шоуто беше прво искуство за мене. А дали тоа беше одскочна даска некако? Дали ти се отвори од тогаш вратите? Да, значи, благодарение на тоа шоу не само што имав искуство, туку ја изгубив тремата пред камери. Аха, браво. И успеам да се запознам со многу колеги од македонската естрада. Веднаш по самото шоу се пријавив на локалниот фестивал Канео Фест. Таму успеав да освојам прва награда од публика. А потоа продолжив и на Охридските трубадури. Таму завршив седмо место. Така, навистина, одлично започна твојата кариера. Многумина, може би и наши гледачи те памтат токму од МК Талентка и Драган Вучичовото, меѓутоа, навистина, оно што остави голем впечаток, колку што се сеќавам, сите оние, значи, попечатени медиуми и коментари, беше дека навистина публиката ти дава голема поддршка, што беше навистина така. Значи, сите оние гласови кои што ги добиваше, тоа значи дека навистина успеа да продржи лабоко во оние кои те слушаат. Ете, голема благодарност за сите кои ми дадоа поддршка. Мислам дека таа поддршка најмногу ја забележав на изборот на песна за Евровизија, каде што настапив сега со мојот трет сингл. Те краде тој, текстот е на Огнен Неделковски, а музиката и аранжманот на Лазар Цветковски. И ете, благодарение на сета таа публика која ми ја дава поддршката, успеав да се пласирам на повисоко место, четврто завршив. И имав одлични критики и од медиумите, а најмногу што ми значеше, имав одлични оценки од самите музичари. Дали си сега задоволен од тоа како се врти, како се слуша таа песна? Јас искрено сум презадоволен, бев и тогаш презадоволен, која прв пат ја слушав песната. Голема благодарност до Лазар Цветковски, кој, мислам, според мене, моментално е најдобриот композитор, кој може да го извади она најдоброто од секој млад пејач. И до Огнен Неделковски, кој веќе знаеме дека е еден најдобрите текстописци на нашата држава. Кажа дека веќе сакаш гитарата, меѓутоа одиш во сосема друг правец, значи некако ти лежат повеќе баладите. Каде се пронаѓаш повеќе себе си? Во каков жанр, да кажам? Дали сепак ќе бидат баладите оние кои што ќе те обележуваат или да кажам некаков поинаку стил на музика? Па обожавам да пеам поп-рок музика, значи не мора да се балади. Може да биде и од поп жанр и од рок жанр, додека за слушање слушам секаква музика, значи поп-рок, ете блуз, джез, метал. Пред две години исто така изучував да пеам оперска музика, белканто пеење. Единствено што не слушам, мислам, од жанровите музички е турбо фолкот. Тоа воопшто не го слушам. Ни на свадби? Не. Малку. Малку, добро. Ај, си добро е малку. Тоа значи не излегуваш од свадбите. Се уште остануваш присутен и барам слушаш ако не пееш, така, ако да. Не свириш, зашто да не? Да. Добро, да кажеме нешто за спотот кој што еве ќе го слушнаме, ќе го видиме во продолжение, значи нешто околу песната, околу подготовките за правење на спотот. Овој видеозапис прво е мој прв видеозапис за третата номера, Те краде тој. Спотот се работеше преку 20 часа во познати локации во Охрид како Куба Либре, Кадмо Бич, од страна на Даниел Јовески, тој е музички продуцент од Охрид. Исто така се мене што ми е... А војот не ти потекнуваш од Охрид? Така, да. Освен што мене ми е прв видеозапис, тоа и првенче и за него, бидејќи со овој видеозапис тој ја започнува неговата работа во видеопродукцијата. Так, задоволен од она што сепак излезе како материјал? Па, искрено да ви кажам, јас сум презадоволен, испан на повеќе од тоа што го очекував. Еден да го кажам, најмногу му сум благодарен што 5-6 кило ослабев при снимањето на спомен. Беше стварно напорно, но резултатот испадна, како што реков, подобро него тоа што го замислував. Така, Буби, она што, да кажам, следува фестивал во Бугарија на кратко, значи кога, како, што, со што? Така, на 14 мај ќе настапувам на интернационален музички фестивал, Discovery така? Fest, во Варна, во Бугарија, се одвива тој. Бев избран од селекторот на Република Македонија, господин Костадин Костадиновски, да представувам нашата земја во Варна, во Бугарија.
со мојот трет сингл, значи тој што го успеав на избора на песна Евровизија, во однос истиот сингл што го направив видеозаписот. А кој кого краде на крај, да ми кажеш? Епа, ќе одеме видеозаписот, па ќе видиме. Има приказна сепак. Така, да. Казате заработена според текстот на Огнена Делковски. Така. Боби, навистина голема благодарност. Ти посакуваме многу успешна кариера. Нормално, оние скалила полека, искачувајки се, навистина плодна кариера, многу албуми, многу спотови. Да, благодарам тук, така. И нормално од Бугарија са награда. Благодарам. Така. А оно што следува во продолжение е спотот на Боби Мојсовски, кој те краде. Те краде тој.